Доколку ги следевте моите јавни настапи во последниот квартал минатата година и особено на трибините кои што ги организиравме како политичка партија, тоа беа 79 трибини, на кои што веројатно на една четвртина и јас бев говорник, тогаш ќе се сетите дека јас кажав дека во нашата држава постојат два концепти. Едниот концепт е концепт за Европска Македонија, концепт во кој што политичките партии кои што го поддржуваат, а тука секако се и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, коалиционите партнери од коалицијата, Демократската унија за интеграција, Алтернатива, гледаме и Алијанса за Албанците. Тоа се и други политички партии, се партии кои што го поддржуваат концептот на пристапување и зачленување на Северна Македонија во Европската унија, исто така како што го поддржаа зачленувањето на Македонија во НАТО. И од друга страна има концепт на политички партии, тука пред се мислам на Левица и на нивниот заложник ВМРО-ДПМНЕ, кои што се против членството во НАТО, што го потврдија во своји јавни изјави, и против членството во Европската унија, што сметам дека е погрешен концепт, бидејќи не нудат алтернатива, дури уште полошо, Левица нуди некаква алтернатива на Евроазиска унија, која што во ниеден случај не е во согласност со определбите на граѓаните на нашата држава. Сите политички партии кои што се за концептот за Европска Македонија, односно сакаат да бидат дел од Сојузот за Европа, тие врати се отворени и само тоа е патот напред за нашата држава, за да обезбедиме економски просперитет, социјална сигурност и врвно владеење на демократијата, така како што го има во Европската унија, во сите земји на Европската унија, и да ги исполниме очекувањата на граѓаните кои што ги поставиле пред политичарите пред точно 31 година за независна македонска држава, која што ќе биде членка на НАТО и на Европската унија.